Добар ден, следува извештај за 39-то коло на Државна лотарија на Лото 7. Во ова коло извлечени броеви се 6, 17, 21, 24, 30, 31 и 32. Црвеното топче не е извлечено. 7-ка во ова коло нема. Потата добивка во следното коло е 10.730.383 денари. Шестки има 3 со добивка од по 46.552 денари. Излечен джокер број е 639958. Шестка нема, а ни петка во ова коло. Повеќе среќа во следното коло. Фондот за джокер во 40-тото коло е 702504 денари. Поздрав до вас и до вашите гледачи и до следно слушање со следниот извештај.